Штип се подготвува за прослава на патронот Свети Никола, еден од најпочитуваните светци во христијанскиот свет. Можам да кажам дека е роден во Патара, местноста Ликија, и подоцна станува и архиепископ во Мир, тоа е град, област Ликија, затоа се нарекува Мир Ликијски. Тој умира на 6 декември, односно тоа е по стар стил, 343 година. Случуваат многу чуда на неговите мощи, од неговите мощи произлегуваат миро, се лекуваат болни. Култот на Свети Никола во Штип е присутен од памтивека. Како што памте што ми кажувал дедо ми, он живеа 110 години. Он вика, тоа е останало од моите парадедо, чокан дедо ми е тоа останало и тоа го ставаме стално ми е, вика. И да тоа не може да се искорени тоа. Тоа е стара традиција, вика. Освен црквата, Свети Никола за свој личен заштитник го имаат и многу штипјани. Па прослава дома подготвуваат и тие. А после богослужбата во црквата се враќаме дома, подготвуваме вечера, па се покановаме гости. И постна трапеза обично правиме за Свети Никола, со сарма, алва и ред други постни работи. А Свети Николската трапеза не личи без риба. Трговците тоа го знаат, па навреме се подготвија. Имаме околу 2000 кила замрзната риба ослич и свежа 700 кила. Тука исто така ги спремаме рибите по стрмките, лосо, бранцината и орадата, ги чистиме се за вашата кујна. Од пред неколку години денот на Свети Никола се слави и како општински празник. Дел од одбележувањето е доделувањето на признанија и орден со ликот на светецот, кој годинава нивке ги добие. Ава се Александар Патриклиски, познат стопанственик од општина Штип, потоа Георги Самандов и индивидуален земјоделски производител Трајче Станков од село Дргоево. Носител на орденот Свети Никола годинава е председателот на владата на Република Македонија, господинот Никола Груевски. Инаку Свети Никола е заштитник на патниците и особено морнарите, па може би токму и поради последново рибата е неразделен дел од празнувањето. Во современиот свет, тој е олицетворение и на Дедо Мраз. И со неговата представа се поистоветуваат празнувања, убави моменти и семејна хармонија.